Ние ќе се посрамевме ако ја изгубевме титулата, бидејќи ќе бевме првата земја која што ја изгубила титулата. Потрошивме многу време, бидејќи немавме никаква соработка со градската власт во тој период. Кажам дека година дена квалитетни, 16-17 месеци ги изгубивме во тој процес, но ја држевме жива ситуацијата. Така да по доаѓањето на градоначалникот на град Скопје Орце Георгиевски, веднаш делегација предводена од господинот Тимчо Муцунски, министерот, во делегацијата бев и јас и градоначалникот, веднаш отидовме во Брисел и ја објаснивме целата ситуација и на тој состанок добивме уверување дека нема да ни биде одземена титулата, но сега ни се прави мониторинг и работиме 10 пати побрзо и поинтензивно за да ги завршиме сите процеси.